Село Банско во Струмица, познато по изворите на топли води, со кои се загреваат пластениците, и од ова село е целото зимско производство на зеленчук, прецена лути пиперки за домашниот пазар и за извоз. Но во екот на бербите, во период кога вложиле огромен труд и инвестиции, добиваат известување од ЕВН дека по налог на Инспекторатот за животна средина, среде сезона морат да им ја исклучат струјата, со која помпите црпат топла вода, но и вода за наводнување. Па за нас тоа значи колапс, крај. Не може да се грее, не може да се наводнува, без струја кај нас ништо не функционира. Тука има некаде околу, ако не повеќе, на 70 хектари. Од овдека до доле до кај гледате се под загревање и се наводнува од струја. Институциите треба да постапат за да знаеме на што сме. Ако не, да бараме решение ни во странство, како и повеќето млади што се изселуваат моментално од државата. Овој проблем со искористувањето на топли води во Банско се провлекува повеќе од една деценија. Земјоделците во своите ниви имаат бушотини за кои во 2016-та државата законски ги обврзала земјоделците да направат елаборати и да ги поднесат до Министерството за економија, за да им се легализира користењето на водите. Но со промените на ингеренциите, сега за нивниот проблем надлежно е Министерството за животна средина, од каде во својот став велат. Индивидуалните земјоделци не можат да го остварат водното право бидејќи за тоа подрачје веќе е доделена концесија, но за потребите на оранжериите можат да обезбедат водно право преку концесионерот. Геотермалните води не може неконтролирано да се користат. Употребата на бунарските објекти и користење на вода не подлежи на законот за постапување со бесправно изградени објекти. Јавно ги повикувам сите надлежни институции да седнат заеднички да го разгледат проблемот и да го најдат решението. Значи, овде, во село Банско, имаме некаде инволвирани 400 домакинства. Градинарството, иако е едно од трите најзначајни производства, во последниве години е во постојан пат, заради силната конкуренција од увозот од Албанија, а зимското градинарско производство, заради скапите енергенси, е речиси целосно замрено. Единствени кои произведуваа уште во зимските месеци беа земјоделците во Банско, кои сега, среде берби, се пред колапс.